Што би кажала на 10-годишната Мила од оваа временска дистанца? Мила, немој да се секираш. Се што сметаш дека е невозможно, ќе стане реалност. И, дали е Македонија подготвена за жена премиер? Апсолутно. Се јам работа. Чао. Чао. Утрешната средба е на барање на господинот Мицковски, заради тоа што со согласно законот за влада, тој е должен, како председател на најголемата опозиционна партија, да консултира двете најголеми владеачки партии. И затоа доаѓа овде кај владата, тоа е моето работно место, каде што ќе разговараме за името на новиот министер за внатрешни работи во техничката влада, но секако и за сите други кандидати. А после тоа обврската ќе ја реализира и со председателот на втората по големина владеачка партија, тоа е ДУИ. Тоа се темите на кои што ќе разговараме. Јас секогаш ги користам ваквите средби да отвориме некои други актуелни прашања доколку има секако обострани интерес од двете страни, заради тоа што други теми немаме најавено. Тоа е сега само исполнување на законската обврска на председателот на најголемата опозиционна партија за ваков вид на разговори.